Za vaše to utrešno meni kako glavno jadenje bi predlagam da podgotvite selski čomlek vo grne so jagmeško. Na jagmeške od butmuge odstranuvame rebrate i koskite. Meso to go sečkame na pakčinja. Glavicite kromit gi sečkame na krugovi. No to na grne to go prekrivame so krugovi kromit. Врзнив ги ставаме парчињата месо. Ги прекриваме со преостанатите кругови кромит. Во грнето ги додаваме ловоровите листови, чештињата лук, зрната црн пипер, мешаниот зачин и црвениот пипер. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Ги налеваме белото вино и водата. Попрскуваме со масло. Во садот со брашното додаваме вода. Со рака замесуваме тесто. Од тестото разлекуваме долгнавеста форма. Со неа го облепуваме капакот на грнето. Потоа грнето го ставаме во рерна. Печеме 3 часа на температура од 200 степени. Го вадиме грнето од рерна. Со црпалка од селскиот чомлек ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со гранчиња француски мактонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 3 часа и 15 минути. Добар апетит!